Пивара Скопје постави припреки на риките Сатеска и Дајан за заштита на Охридското езеро од цврст отпад. Јавното предпријатие Охридски комуналец проложи со активности за санација на состојбата на депонија Буково, која предходно беше опожарена. Агенцијата за управување со одземен имот објави оглас за дел од конфискуваниот имот на Мијалков, меѓу нив и два стана во Охрид. Со пригодна свеченост на сцената од Долни Сарај, вчера вечер беа доделени дипломите на матурантите од Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 26 степени. Следете една минута вести на Охрид Нјуз.